Општина Газибаба продолжува со доделување на субвенции за набавка на печки на пелети. И оваа година општината надоместува дел од трошоците при набавка на овој тип на грејни тела во висина од 70%, но не повеќе од 30.000 денара. Со користењето на печките на пелети, а со тоа и незагадувачките материјали за греење, граѓаните директно придонесуваат за подобра животна средина. Според нашите истражувања, домашните ложишта кои користат загадувачки и несоодветни грејни материјали се најголемите загадувачи во нашата околина. Токму затоа оваа мерка Општина Газибаба и во иднина ќе ја реализира, за што повеќе жители да можат да ја користат и директно да влијаат за почиста средина, а со тоа да се подигне и свеста кај граѓаните за користење на еколошки огревни материјали. За овие две години Општина Газибаба додели вкупно 100 субвенции за набавка на печки на пелети. Покрај оваа мерка, владата ќе субвенционира граѓани за купување на инвертор клими, со што дополнително ќе придонесува за намалување на загаденоста на градот Скопје, како и на Општина Газибаба.